Дермапен 4. Единствен, уникатен, оригиналниот бренд Дермапен за прв пат во Македонија. Супериорна технологија по кој сите други микронеделенк апарати ги нарекуваат. Поголема брзина, поголема прецизност, поголема сигурност и антиконтаминацијска контрола. Уред со неверојатни 1920 убодни удари во секунда. Лидери во микронеделенк технологијата на глобално ниво. Пигментации, акни, лузни, келоиди, изгореници, розацеа, пори, стрии, контрактури и сите други видови на оштетена кожа. Дигитален апарат со супериорна пенетрација во ткивото во однос на сите други апарати за нова, сјајна и кристално блескава кожа. Само еден е оригинал, Дермапен World Дермапен 4, за прв пат во Македонија. Лавелеца Центар, пробајте го најдоброто од науката за микронеделинг во медицината.